Токму така. Кај расте една врба што сивите лисја ги огледува во води стаклести. Со нив таа правеше венчиња необични, маргаритки, коприва, лутиче. Модрите качунки што распуштените овчари ги викаат грдо. Чесните моми мртовечки прсти. Таму, на гранките надвиснати, јазејќи се по нив да ја закачи короната од цвеќе. Една злобна ветка пукнала и долу таа паднала, со цветниот свој накит во потокот тој плачеле. Полите ѝ се спростреле. И додека ја носеле кон некоја сирена, таа пеела рефрени од стари химни. Неосетлива за својот бол, ко суштество родено и задоено од тој баш елемент. Но не задолго. Зашто облеката натопена ја повлече надолу несреќната. Одлеглото песни во кална смрт. Најпофално и нежно, Хамлете, е тоа што од вас, жалејќи така, му се одолжувате на татка си. Но мора да знаете, и татко ви баш загубил татко, а овој пак својот. Наследникот е должен како син да даде почит на жалта посмртна, но да се трае тврдоглаво во јадот води право во безбожноста. Не мажи спрем чемер. Покажува неправедност кон небото. Дух нетрпелив, неутврдено срце, разбирање неуко и просто. Бидејќи она што го знаеме да биде така морало, ко нешто најпросто. Што толку на срце го земаме со отпор инатлив? Па тоа е грев. Кон небото, кон мртвиот. Грев против природата, најбезмислен за разумот. На кого главна тема му е смртта на татковците и кој сѐ уште вика од трупот прв до тој што умрел денес? Да биде така морало. Ве молам, отфрлете го тој бол несовладан и сметајте не за татко. Зашто и нека знае светот, вие сте најблискиот до тронот наш и со не помалку благородна љубов од татко кон свој најмил син, јас вам со ова ви се давам. А вашата пак намера да се вратите на школување во Витенберг се противи на нашата желба. Па затоа ве молам да се покорите и да останете овде за радост и утеха на наше око, како наш најблизок дворјан, род и син. Иако смртта за брат ни на Хамлет е сѐ уште свеж, и срцата ни се во жал ко што ни прилега, а сето наше кралство се збрчкало во едно чело јад. Разбраноста сепак ја совлада природата. Па сега со мудра тага мислиме на него. Но воедно си спомнавме и за нас. И затоа прегешната ни снаа, а сега кралица, наследничка доживотна на оваа држава воинствена, ја зедовме за жена. Со радост не баре поразена, со едно око волно, друго солзено, со веселби на погреб и тажаленки на свадба, за мерката да мери и сласт и болка еднакво. Не го исклучивме ни вашиот совет што слободно се согласи за браков. За сѐ благодарам. А сега, како што знаете, младиот Фортинбрас, сметајќи ни ја лошо вредноста, ил дека со смртта на брат ни мил, државата ни е пред расцеп и безредие, со нејќи си за превласт, непрестано ни зодева со пораки за да му ги отстапиме земјите загубени од татко му, во полза на брат ни мил. Но според оној пакт. За него толку. А сега за нас и за средбава се работи ова. Му пишавме на кралот норвешки, на стрико му на младиот Фортинбрас, кој немоќен и врзан в постела, одвај дал чул што план му има внук му. Во иднина да спречи вакви дела и внук му војска да не собира од негови поданици. Па затоа ве праќаме вас, добар Волтеманд, и вас, Корнели, да му го врачите на кралот стар овој писмен поздрав, без никаква лична власт да имате во преговорите вон од доменот на овие јасно кажани ставови. Па добар пат! И побрзајте, за ревноста да ви се пофали. Бранете не, ангели и Божји слуги. Дух здрав ли ти си или демон зол? Но макар носел звуци небесни и ладски смрад, ти доаѓаш во облик што ко да бара да те прашам нешто. Ти се обрнувам како на крал, татко и круна данска. Проговори ми, не пушта ме да умрам од незнаење. Зошто миросаните ти мошти твои ја скинале погребната покривка? Зошто саркофагот во кој мирно положен те видов не ги зинал тешките од мрамор вилици, за да те исфрли пак надвор? Што ти значи тоа? Што јако труп во челик сиот пак излегуваш на месечинава, правејќи ја ти ноќта стравотна? О војско ангелска, о земјо. И кој друг? Да викнам ли по пеколот, о гадост? Држи се во срце, а вие, жиле, не старајте, туку исправете ме. Да те помнам ли? Да, кутри духу, се дур памет имав овој сматен череп. Да те помнам ли? Па јас од таблата на сеќавањето ќе ги избришам со еден замав сите плитки глупости, сите книжки изреки, сите поими, сите минати впечатоци што таму искуството и младоста ги впишале. И само твоите заповед ќе живее во томот и мозокот на мојата книга, несмешани со нешто пониски. Дажи ми небото, о жена погубна, о злосторник со насмев, проклет злосторник! Треба да запишам дека човек може да се смешка и смее и пак да биде злосторник, бар сигурно во Данска. Да, чичко. Еве си. А сега зборот прв. С Богом помни ме, се заколнав на тоа. Добре дојдовте, мајстори! Добре дојде на сите. Драго ми е што те гледам, добар. Стар другар. Лицето ти обраснало откако не сум те видел, зар доаѓаш да ми пуштиш и мене брада во Данска? О, мојата млада дама и госпоѓа. Жими вас, вашето господство му се приближило на небото за една штикла откако ве видов последниот пат. Дај Боже гласот да не ви прсне како скршена жолтица што повеќе не роди. Господа, добре дојде на сите. Туку, како француските соколари што летаат на се живо, дајте веднаш да чуеме некој монолог. Ајде, изрецитирај ми нешто гурманско, дај ми некој страствен монолог. Еднаш те чув како нешто декламираш, но тоа не се играше. Или ако веќе беше поставено, немаше повеќе од една претстава. Затоа се сеќавам, претставата немаше баш милионска публика. Беше како кавијар за простата маса, но сепак, како што ја прифатив јас, а и другите чиј суд го надминува мојот, тоа беше одлична драма. Со многу добро распоредени сцени. Напишана со исто толку мерка како и умешност. Се сеќавам, некој рече дека во стиховите немало многу мирудии за да замирисаат повкусно. Ниту пак блескави реплики кои би можеле да го обвинат авторот за претерување. Туку делото тој го нарече чесно и чисто. Колку силно, толку и благо и многу подиректно од ошто вешто. А еден монолог посебно ми се допадна. Расказот на Енеј пред Дидона, особено таму некаде каде тој зборуваше за убиството на Приам. Ако ти е уште живо во сеќавањето, почни со овој стих. Свирепиот пир ко хиркански ѕвер. Не беше така, но почнува со пир, чекај. Да. Свирепиот пир чие оружје ко целта негова прилегаше на ноќ во коњот злокобен кога се скри, го скашка тоа страшно црнило тој сега со потемни знаменија. Од глава до петици со црвило, цел сиот грозно измачкан со крвта што од мајки, татковци, синови и ќерки се засири истести на улиците. Во пламен, со тирански и проклет сјај што го водат кон колежот на кралот. Во бес и оган, слепен, запечен од крв, со очи како алем камен, пир пеколниот го бара стариот и велик Приам. А сега продолжи ти. О, камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо, да окопни, па да се претвори во роса. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже, Боже, колку заморни, блантави, плитки и бескорисни изгледаат сите нешта на овој свет. Плуј врз него! Ах, плуј! Неплевена градина е тој врз семето обрасната во бурјан буен густ. Зар дотаму да дојде, мртов пред два месеци? Ни два дури. Не, не два. Крал толку одличен, кој беше Аполон за овој сатир, со љубов толку полн кон мајка ми, што ни ветер небесен не би пуштил да го груби лицето. О, небо и земја, зар морам да се сеќавам? Па таа беше страсната за него и хранејќи се од него, нејзината глас ѕвезден растеше. Па сепак, не мина ни месеца. Да не мислам на тоа. О, слабост, ти се вика жена! Ни еден месец пред дури да изметнат и чевлите со кои го следеше татковото тело кон Ниоба, сета солзи и таа! Да, таа! Боже, па и ѕвер без разум би жалел подолго! И таа се мажи за стрико ми, за брат на татко ми, на татко ми сличен кој јас што сум, на Херкул! Ни еден месец пред солта од солзите најнечесни да престане да ги пече подуените очи, се омажи. Со таква лоша брзина и спретност да скокне во постела родоскверна? Не! Не! Тоа не може да испадне на добро. Но пукни срце. Јас морам да си го држам јазикот. Со Бога напред. Сега сум сам. Каков подлец, низок роб сум јас. Чудовишно зар не е што тој актер овде, во една драма, во еден сон од страст се натера себе во фантазија до таа мерка што ликот му пребледе. Му навреа солзи, му се смати видот, го скрши гласот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И сето тоа сал за ништо, зарем не? Да. За Хекуба. Но што му е нему Хекуба и што и е на Хекуба тој, па за неа да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст што јас го имам? Би ја натопил сцената со солзи, би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Виновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би збудел или би сразил сосем и уво и око. А јас, малодушен и тап во калта чмаам ко замаен, неосетлив за мојот долг. И не велам ни збор ни за кралот кој доби круна кралица и живот скап со дело проклето. Се плашам. Зар? Кој ме вика подлец, ме чука по глава, ми скубе брада и в лице ми ја дува, ме штипе за нос, ме колка со лаги до гушење, кој го прави тоа? О, рани Божи, треба сѐ да поднесам, бидејќи гукам како гулаб, а немам ни жолчка гнетот да си го згорчам. Да поправим би ги изгоел сите стравојади со мршава на роб. Ти крвав корав злосторник без совест, ти блуден предавник и гатро доскрвен на одмазда! Но какво магаре сум јас? Зар смелост е што јас, ко син на татко мил и убиен на одмазда, од небо и од пекло спотнат, ко курва срце зборови да истурам и како роспија да колнам? Растреси се ти, мозоку. Аха. Сум чул за кривците на претстава да седат, па од самата уметност на сцената да бидат толку стресни во душата, што веднаш да ги откријат злоделата. Убиството и да нема јазик, ќе прозвучи со орган почуден. Ќе им кажам веднаш на актериве пред чичко ми да играат нешто ко убиството на мојот татко. Ќе внимавам на неговиот поглед. Ќе го пронижам до живец, па сал ако се штрекне, ќе знам што да правам. Ќе имам поцврсти бар причини од оваа. Претставата ќе биде замка за кралската совест да проголта мамка. Простете ми, господине. Ве навредив. Но простете, бидејќи сте благороден. Присутниве знаат и вие сигурно сте чуле колку казнет сум со болно растројство. Она што го сторив, што грубо вас ве разбуди на должност, чест и гнев, го прогласувам за лудост. Зар Хамлет Лаерта го навредил? Хамлет не. Штом Хамлет од себе си е разделен и не е тој што Лаерта го навредил. Не го сторил тоа Хамлет. Не Хамлет. Кој го сторил тогаш? Лудилото. Лудилото е врагот клет на Хамлет. Господине, пред сиов собир јас го одбивам намерното зло. Нека вашите мисли великодушно ме разрешат, што стрелајќи над куќа сум повредил свој брат. Не. Не мисли дека ти ласкам. Зашто каква можам награда јас од тебе да очекувам, кога приход друг ти немаш, освен бодар дух што те храни и облекува? Чуму ти е да му ласкаш на бедниот. Не, нека шеќер јазикот го лиже раскошот свој безмислен и бремен зглоб од колена да свива за добивка подлизурска. Ме слушаш ли? Штом душава мила господарка стана и смогна сила сама да си одбира, таа тебе те запечати за себе. Ти беше тој што пострада во сѐ, а не истрада во ништо. Човек кој примаше порази и награда од судбата со еднаква благодарност. Благословени се тие со расудок во крвта, толку добро размешан што не се шупелка за судбата да свири со нив ко што ќе посака. Дај ми го тој човек кој не е роб на страста. Па јас него ќе го носам сред срце во срцето на моево срце ко тебе што те носам. Но премногу за тоа. Вечерва за кралот има претстава. А една од сцените е слична со случајот од смртта на татко ми за кој ти кажав. Те молам, штом видиш дека се игра тој чин, посматрај го ти чичко ми со око најостро што пробива до срж. Па ако на едно место не му се открие скриениот злостор, сме виделе не дух, а демони е. А моите вообразби се саг и сал од ковачницата на Вулкан. Дај му ти поглед таен. Јас пак очиве ќе му ги заковам на лице. Па потем со здружени впечатоци ќе судиме за тоа како изгледал. што е човекот, штом главната добивка и корист му е храната и сонот. Сал скот и ништо друго. Секако, тој што нас не создал со толкав расудок да гледаме напред и назад, не ни дал моќ таква, на Бога сличен разум, па да му влоса во нас неползуван. Дал заборав животински е тоа, ил некој плашлив обзир, што мислам преопширно за последиците. Со една сал четвртина на мудроста, а три дела кукавички, јас не знам. Но зошто живеам? Да велам сал, тоа треба да се стори. Кога имам и причина, и сила, и волја, и средства тоа да го сторам. Ме бодрат примери ко земја огромни. Сведок е војскава од толкав број и порив, што под водството на еден млад и отмен принц, чиј дух вознесен со божанска амбиција, се плази на невидливиот исход. Борејќи се несигурно и смртно, тој за се што можат смртта и среќата, та дури и за лушпа од јајце. Вистинската величина е да не се буниш без причина. Но биди велик и за сламка кога фаќаш кавга, штом честа е на коцка. А кој сум тогаш јас? Штом имам татко убиен, а мајка обесчестена со сите поттици на разумот и крвта, а сепак спијам. А еве, за сопствен срам ја гледам смртта на овие 20.000 луѓе, кои за илузија, за кеф и слава во гробот одат како во постела, борејќи се за местото што за бој не може ни да ги смести, што ни гроб, ни јама општа не може да биде за сите паднати. О, мисло, реди дела крвави, ил ништо не вреди. Говорете ги зборовите, ве молам, како што ги изговорив јас, да ви се лизгаат низ јазик. А ако ги џвакате како многумина од вашите колеги, подобро и телал со барабан да ги извикува моите стихови. И не сечете го воздухот како со пила вака, туку бидете во се умерени, зашто и во бурниот порој, а и јас би рекол во вителот на вашата страст, морате да имате и да зрачите со мерка што ќе им даде благослов. О, ме навредува до срце кога слушам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста на крпи и партали, како им ги дупи тапанчињата на простаците од партерот, што во повеќето случаи не се способни за ништо, ами за необјасниви пантомими и врева. Би го дал таквиот под камшик, што го потурчува Турчинот, што го надиродил Ирода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки, туку нека ве учи сопственото чувство за мерка. Прилагодете ги движењата на зборот, зборот на движењата, со посебна претпазливост да не ја пречекорите природната скромност. Зашто се што е претерано е против смислата на играта, а нејзината цел во почетокот и сега била и е да држи тукуречи огледало спроти природата. На доблеста да ѝ го покаже сопствениот лик, на подбивот сопствената слика, а на поколенијата и човекот нивниот сопствен облик и отпечаток. А ако претерате во ова или потфрлите, макар што неуките ќе ги натерате во смеа, патените само ќе ги јадосате. А судот, на макар еден од нив со ваша дозвола, го претегнува оној на сета друга театарска маса. О, има актери што сум ги гледала, другите ги фалеле. И тоа високо! Кои, да не се изразам богохулно, немале ни акцент на христијани, ниту пак држење на рисјани, паганци или на било какви други луѓе. А толку се перчеле и ревеле, што мислев дека нив ги направил некој измекер на природата, па не ги доправил. Толку одвратно го имитирале тие сѐ она што е човечко. Гледај ја сликава, Јона. Портрети се на двајца браќа тоа. Види му ја милоста на ова чело, со кадри на Аполон, со веги како Јупитер, со око на закана и заповед. А става како гласникот Меркур кацнат на врв што небото го целива. Со склад и спој врз кој по еден печат удрил секој бог, давајќи му на светот залог свој, за човекот, ете што беше маж ти. А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен ко клас гланносен што братот свој го столчи. Зар немаш очи? И не вели дека од љубов, зошто на твоја возраст крвта веќе си го тлее жарот. Те покорува и чека суд. А кој ли расудок би спаднал од она на ова? Сетило ти имаш секако, или инаку не ќе можеш да се сеќаваш, но сепак сетилото ти се фатило и лудоста не би згрешила, ни сетилото би станало роб. О, чи срам! Каде ви е пердето? О, пекол бунтове што можеш бунт да кренеш во коските на госпоѓава! Дај младоста да биде како восок што се топи во огнот свој сопствен. Дај нека го снема срамот што жарта влече се. Па дури мразот толку силно гори, а разумот го води страста. Да бидеш или не? Прашање сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праките и стрелите на бесната судбина? Ил оружје да кренеш против море неволи, за во борба со нив да им ставиш крај? Да умреш. Да заспиеш и ништо повеќе. Спиејќи да кажеш: крај му ставив на срцеболот, на сите потреси од животот што ова тело ги наследило. Скончило е тоа што усрдно го пожелаш. Да умреш спиејќи. Да спиеш. Можеби да сониш. Да. Тука е сопката. Зашто во тоа спиење по смртта соништата што би можеле да дојдат. Штом веќе сме го сметнале од себе смртниот метеж, мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме. Кој инаку би го поднел камшикот и подбивот на времето? Злата од угнетувач, навредите на гордите, маките од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, клоците што заслугата ги прима стрпливо од безвредни. Сам, кога можеш мир да најдеш, сал со гола кама. Кој би поднел товар со брефтање и пот на тежок живот? Да не не буни стравот од смртта. Таа земја неоткриена, од чие царство не се вратил уште ни еден патник. Тоа нас не тера да спремно си ги носиме овие зла, а не да летаме по други нам непознати. И така свесноста кукавици не прави сите нас. Вродената боја на одлучност побледнува од болни брчки мисли, а потфатот од устрем највисок за миг се спушта стрмо, губејќи висина, и паѓа во бездејствие. Но мир. Убавата Офелија, о нив. Во твоите молитви спомни ми ги ти сите гревови.